Поради дотрајаноста на цевките и зголемената потрошувачка, како и чести пукања на водоводните цевки во населеното место Зрновци, општината започна со решавање на проблемот на жителите кои живеат овде. Општината инсталираше регулатор на притисок и со тоа се успеа да се зголеми количината на вода во најгорна линија. Досега е променета дел од секундарната мрежа во должина од 400 метри, истакна денеска градоначалникот Блаже Станков. Поради застареноста на секундарната водоводна мрежа во Зрновци, навистина потребно беше промена на дел од оваа секундарна водоводна мрежа, така да ние во изминатиот период се потрудивме на дел каде што беше најкритично да извршиме промена. Таа промена е направена на некаде околу 400 метра. Овие средства беа набавени преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Можам да најавам исто така дека во изминатиот период работевме и на приклучување на секое семејство на водоводната мрежа, така да еден добар дел од населеното место Зрновци кој што поседува свои сопствени, односно малски водоводи, денес тоа е надминато, тие се поврзани на главната водоводна мрежа од Зрновци и сите оние проблеми кои што ги имаат, тие се надминати. Сакам да најавам исто така дека е потребно целосна реконструкција, односно промена на секундарната водоводна мрежа која што е во должина од 7,5 километри и јас се надевам дека во најскоро време оваа секундарна водоводна мрежа ќе биде променета, односно според проектот кој што го направивме, значи предвидено е секундарната водоводна мрежа во Зрновци да се состои од три зони, да имаме горна зона која што ќе биде независна од останатиот дел на селото, потоа ќе имаме средна зона и долна зона, се со цел да можеме да имаме изедначен притисок кај секое семејство, односно знаете дека во одредени моменти горната зона, односно горниот дел на селото знаеше да остане без вода од причина што водата, односно притисокот на водата бегаше во долната зона, така да со тоа ќе го надминеме сите оние долгогодишни проблеми. И јас навистина уште еднаш ќе кажам дека се надевам дека во наредната 2018 година ќе дојде до целосна промена на секундарната водоводна мрежа во Зрновци. Тој ги истакна и проектите реализирани во населеното место Мородвис, а тоа е изградба на фекална канализација, со што за жителите од ова населено место им се обезбедија нормални и квалитетни услови за живот.